Стартува асфалтирањето на локалниот пат што ги поврзува подплачковичките села Радање и Оџалија. Вкупната должина на асфалтната подлога е 800 метри. Со вкупна должина од 800 метри, ширина од 3,5 метри на коловозот и дополнителни објекти покрај патот, тоа е земени одводни канали и пропусти преку самиот локален пат. Средствата се во висина од 5 милиона 122 илјади денари, од кои 3 милиона 122 илјади имаме обезбедено од Бирото за регионален рамномерен развој, тоа е орган во составот на Министерството за локална самоуправа, и околу 2 милиона средства од општинскиот буџет на општина Карвинци. Се работи за делница што ќе реши многу проблеми, а жителите ќе добијат пристојни услови за живот. Со изградбата на овој пристапен пат, кој што е од голема важност, ќе биде непречен протокот на стоки, на услуги и на други работи од делот на земјоделието, на сточарството, и со тоа ќе ги подобриме условите на живот на овие две населени места. Градоначалникот Насев забележа дека со подобрување на инфраструктурата, жителите ќе ги имаат неопходните услови за егзистенција.